Фудбалската репрезентација на Македонија до 15 години го забележа првиот пораз на турнирот на нации што се одржува во Италија. По стартната победа во дуелот со Молдавија, изборниците на селекторот Горан Станковски доживеа пораз со резултат од 2-1 во соочувањето со Велс. Противникот двата гола ги постигна во првиот дел, а потоа Велс и постигна автогол за конечни 2-1. Во последното коло, Македонија за противник има селекцијата на Шкотска. Селекцијата на Македонија до 18 години пак ќе има уште еден контролен натпревар, и тоа на 30-ти овој месец ја очекува соочувањето против репрезентацијата на Србија што ќе се одигра во Стара Пазова. Предводникот на националниот тим, Димитар Капенковски, за овој дуел ќе смета на 19 играчи кои настапуваат во домашниот шампионат. Мечот против Србија ќе биде уште една проверка за можностите на овој состав кој веќе од септември влегува во натпреварувачки систем на УЕФА и се вклучува во квалификациите за фудбалери до 19 години. Селекторот Капенковски не можеше да смета на сите играчи, дел од нив поради обврски кон клубовите нема да бидат во составот што ќе замине за Стара Пазова.